И Балканот се соочува со безбедносни импликации од војната во Украина, потенцијалното жариште на Косово, најновиот конфликт во Израел, терористичките напади во Европа, поради што е потребна што побрза интеграција на земјите од регионот во Европската Унија. На мирот и безбедноста треба уште многу да се работи. Нема локални и регионални конфликти, тие не засегаат сите, посочија панелистите на катедрата Аденауер што се одржа на Универзитетот во Битола. Во време на исклучително сложени геополитички околности на потеќе Европската Унија која има моќна алатка проширувањето, вели професорот од правниот факултет во Битола Горан Илиќ. Европската Унија пропушти многу шанси до сега да го интегрира целокупниот Западен Балкан во нејзината структура, што е голем пропуст, голема грешка, како за Европската Унија и има негативни импликации врз државите од Западен Балкан. Сега не сме да се дозволи да се одолговлекува процесот на интеграција на Западен Балкан, ниту пак на Македонија, и тој треба да се случи што е можно побрзо, бидејќи сега тоа го бараат и геополитичките околности, бидејќи мораме да сфатиме дека и Европската Унија представува продукт на геополитика, проширувањето во суштина представува продукт на геополитика, а не само бирократија или административни процедури. Сите такви административни постапки, процедури за зачленување во Европската Унија, дефинитивно, барем во однос на Западен Балкан, треба што побрзо да финишираат и државите на Западен Балкан, особено Македонија, тука оставам акцентот, мора да стане што е можно побрзо држава членка на Унијата, бидејќи на таков начин таа ќе доживее и безбедносна и институционална стабилизација. На сличен став е и поранешниот вице-премиер за европски прашања и поранешен амбасадор во САД Васко Наумовски, кој вели дека во времиња кога стабилноста во Европа е сериозно загрозена од повеќе страни, најсигурниот начин за целосна стабилизација на регионот е токму интеграција на државите од Западен Балкан во Европската Унија. Самата Европска Унија има еден нарушен кредибилитет веќе одамна на Балканот, затоа што сите оние критериуми што беа потребни за членство на државите од Централна и Источна Европа во минатото, нашите држави веќе одамна ги исполнија. Сепак, нашата задача останува да се трудиме да го подобриме нашето општество, да ги европеизираме сите стандарди во повеќе области и на тој начин да успееме да го скратиме време траењето на преговорите за членство во Европската Унија во оној момент кога тие ќе почнат. На прашањето дали Македонија сама ќе си стави вето доколку не се усвојат уставните измени, Наумовски вели дека партиите ќе мора да најдат решение. Критериумите за членство во Европската Унија се јасно набележани уште пред повеќе години и во тој поглед најзначајно за Македонија е да постигне напредок во политичките критериуми, во економските критериуми, како и во усогласувањето со законодавството. Сите останати чекори треба да бидат резултат на еден широк политички консензус и во таа насока, доколку се најде заеднички јазик помеѓу политичките партии, помеѓу сите општествени фактори, би можело да се дојде до некакво решение. Катедрата Аденауер 2023, фондацијата Конрад Аденауер, ја организираше во соработка со Центарот за европски студии Вилфрид Мартенс од Брисел, Академијата за европски интеграции Скопје, Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Целта на настанот беше да се сврти вниманието на меѓународната и дипломатската заедница од потребата за интеграција на земјите од Западен Балкан во Европската Унија.